extra lucide, comme sur la scène, la scène, la scène. Tu n'es pas sourde, Paris est sourd, la scène, la scène, la scène. Je ne sais, ne sais, ne sais pas pourquoi on s'aime comme ça, la scène et moi. Je ne sais, ne sais, ne sais pas pourquoi on s'aime comme ça, la scène et moi. Extra lucide, quand tu es sur la scène, la scène, la scène. Extravagante, quand on est sur la scène, la scène, la scène. Je ne sais, ne sais, ne sais pas pourquoi on s'aime comme ça, la scène et moi. Je ne sais, ne sais, ne sais pas pourquoi on s'aime comme ça, la scène et moi. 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 Браво, одлично. Со песната за сцена учениците од Француското интернационално училиште ЕФИС во Скопје ја отворија денешната емисија. Тие минатата седмица со карневалска сценографија и со традиционални песни го одбележа празникот Марди Гра, кој што е многу важен датум во француската култура. За сето ова подетално денеска од гостите кои што се во студиото, а тоа е Лорен Изел, педагошкиот директор на ЕФИС. Добре ни дојде Лорен повторно во Нулен Плюс. Bienvenue Laurent, de nouveau dans notre émission aux tous. Merci de votre invitation. И Билјана Зашаровска-Кракутовска, која што е административен директор и секако денеска повторно ќе ни помогне во преводот на разговорот. И благодарам Добре на ни поканата. дојдовте и ви благодарам за убавиот начин со кој што ја отворивме денешната емисија со песна. Карневалот всушност ја ги испраќа последните зимски денови и ја најавува пролета, содржува во последниот мрсен ден пред почетокот на постите. Дали станува збор всушност за предвеликденски карневал? Donc le carnaval, c'est la tradition, c'est le dernier jour avant le jeûne le carême qui doit commencer. Est-ce qu'on peut savoir quelque chose? Est-ce que c'est le Pâques qu'on annonce comme ça? Quelle est la signification? Alors, moi, je ne suis pas historien de formation, mais Не съм баш историчар, но c'est effectivement un temps qui marque l'avant-carême. значи тоа е време кое што го секако го најавува постот. Alors, qui démarre selon, je parle de la France, selon les régions, tout de suite après Noël ou bien au moment de la fête de la Chandeleur, le 2 février. Значи почнува таму некаде после 2 февруари, зависно од регионот, но најчесто е така, после 2 февруари. Et qui est un temps de fête, un temps de célébration qui se finit au moment du mercredi des cendres. Значи тоа е време на празник, на прослави, на јадење и се завршува, значи средата од кога почнува постот. Voilà, et donc le mercredi des cendres qui marque l'entrée dans le carême d'avant Pâques. Да, и значи во среда веќе се почнува со постот за Великден. Да, поврзано е. Како изгледа прославата во училиштата со оглед на тоа дека во Франција се одбележува овој празник пред се во училиштата? Puisque donc c'est une fête qui est aussi fêtée traditionnellement dans les écoles en France, de quoi est-ce que ça a l'air dans une école en France, par exemple? Alors, moi, ça fait longtemps que j'ai pas travaillé dans une école en France, mais Значи, одамна не сум работел во француско училиште во Франција, бидејќи сум цело време надвор од Франција, но ce que je peux dire, c'est que c'est d'abord une fête conviviale où les enfants
ont le droit de se déguiser. Значи, най-първин учениците се маскират, то е първото нещо. Où ils ont le droit de... Donc ils vont défiler en étant déguisés, ils vont chanter, Значи, дефилират, пеят така маскирани. danser, Исто така много се танцува. et puis partager des beignets ou des crêpes à la fin de la И célébration. на край на прославата ядат палачинки. Еве можеме да видиме инсерти како изгледаше сето тоа во Скопје, во Француското интернационално училиште ЕФИС. Гледаме дека децата се маскирани. Имавте ли некаква тема или беше слободен избор? Est-ce que cette année, il y a eu un thème qui était pour les masques ou c'était un choix libre? Non, c'était un choix libre. Effectivement, dans certaines écoles, on choisit une thématique, mais ou par classe quand on a des classes nombreuses, mais là, les enfants étaient libres. Да, некои школи имаат тематско представување, особено таму каде што се многобројни, но ние имавме слободен избор на маска. Имате исто така на овие настани тематски песни. Кои се песни најчесто децата ги изведуваат на карневал? En général, pendant ces jours festifs de carnaval, il y a aussi des chansons de carnaval. Est-ce qu'on peut savoir quelles sont les chansons, de quoi ces chansons chantent? Alors, moi, je n'ai pas de vraie connaissance de ces chansons de carnaval. Je sais que dans certaines régions en France, il y a par exemple le fait de faire du bruit. Donc les gens prennent des casseroles, des chaudrons et tapent dessus pour faire un maximum de во bruit. Франција, но има региони каде што тие песни карневалски се проследени со многу галама, значи удираат во тенџериња, во тави, во други работи што прават звук, некогаш и со тоа се придружувани. Споменавте дека се прават палачинки, пенкенкис. Кажете ми, се прават ли според некој посебен рецепт? Vous avez dit qu'on mange des crêpes. Est-ce qu'il y a une recette spéciale qui est faite, par exemple crêpes Suzette ou je ne sais pas? Alors là c'est pareil, je pense que ça ressemble à ce qui se passe ici, c'est-à-dire souvent ce sont soit des crêpes au sucre, soit des crêpes avec de la confiture. Les souvenirs que j'ai de quand j'étais petit, voilà, c'était des crêpes au sucre ou à la confiture. Значи, по меморија од тоа што сум го доживеал како дете, имаше, да, палачинки кои се или со шекер или со мармалад, најчесто. Et sinon, on mangeait aussi des beignets enrobés de sucre. А исто така јадевме и бење, сега баш преводот на македонски ќе му дојде како крофни нешто. Како крофни, Да, така. како вид на крофни. А има ли некои посебни пијалоци што ги пијат децата, што ги пијат возрастните? Est-ce qu'il y a des boissons spéciales que les élèves boivent et peut-être les adultes aussi, juste pour ce jour-là? Pour ce jour-là, en France en tout cas, il n'y a pas de boisson spéciale. On prend des jus de fruits. Les adultes ont le droit de boire du vin ou de la bière selon les régions. Mais, Значи за учениците е сока, за возрастните може да биде топло вино или пиво. Така, значи палачинки, сок, карневалски маски, песни, Да. мора да е едно прекрасно искуство сето ова за децата. Тие исто така изработуваат и карневалска маскота. Voilà, il y a aussi un Да, monsieur carnaval како qui est изгледа fait. сетото, им давате ли насоки или се изразуваат слободно, како тие ја замислуваат маскотата? Pour la fabrication de Monsieur Carnaval, est-ce qu'il y a des pistes déjà données ou c'est libre imagination à chaque classe ou à chaque enseignant? Alors, mon prédécesseur à l'école, lui, avait des techniques de fabrication qui lui prenaient beaucoup de temps. Предходниот педагошки директор имаше друг начин на правење, најчесто беше тоа карневал, господин карневал во природен облик со жица направен, па на него се правеше облик на човек. Donc il fabriquait un bonhomme carnaval en Oui. papier mâché. Oui, j'ai expliqué. Et nous, en fait, on se partage le travail entre les collègues. Chacun fabrique une partie du corps. Et puis, comme c'est le carnaval, ben, les parties, on les assemble. Et ma foi, si le bonhomme carnaval est un petit peu étrange, un petit peu bizarre, c'est le carnaval, donc ça passe. Јас мојата техника е следна, секое оделение
прави според собствено наоѓање и го украсуваат на собствен начин. На крај сите делови се собираат и изгледа на крај добиваме смешна креација, но тоа е и целта, нели? Така, да биде забавно. Да биде забавно. И креативно. Да. Што се случува со господин Карневал на крајот? Qu'est-ce qui se passe avec Monsieur Carnaval à la fin de la fête? Alors, à la fin de la fête, normalement, on met le feu à Monsieur Carnaval. Најчесто на крај го палиме господинот Така, Карневал. се спалува. Има некаква символика во Est-ce сето qu'il y тоа? a une sorte de symbolique dans Alors, ce feu ou... Je suppose que on brûle Monsieur Carnaval pour symboliser entre guillemets, la fin de l'hiver et le retour de la lumière, le retour des beaux jours. Според мене, значи, символиката е се пали зимата и се слави доаѓањето на убаво време, на топло. Така, еден убав настан, прекрасен настан кој што можевме да го видиме и како сето тоа изгледа преку видео материјал кој што го представивме пред малку во емисијата. Гледаме дека децата се активно вклучени во изработката на господинот Карневал, во креативниот дел, па и во маските. Дали родителите земаат на некаков начин учество во целиот овој Est-ce que les процес? parents participent dans cette fête ou peut-être dans la fabrication ou quelles sont les activités? Alors, les parents participent parce que, en général, ils sont quand même heureux de faire plaisir à leurs enfants pour ce genre d'événements. Родителите се присутни на самата прослава и секогаш се тука да ги споделат убавите моменти со децата. Après, il est vrai que je pense que ce soit en Macédoine ou en France, nos parents d'élèves sont des gens de plus en plus occupés. Но дали било во Македонија или во Франција, нашите родители се премногу зафатени. Et je ne suis pas sûr qu'ils aient tous le temps d'aider à la préparation d'un déguisement ou d'un masque. И не сум сигурен нели дека се слободни најчесто да дојдат и да помогнат во изработката. Mais en tout cas, voilà, ils participent dans la mesure où ils choisissent le déguisement avec leur enfant et ils... Но секако учествуваат во изборот на маскирање, на маска, и тоа е нешто. Така. Et ils ont l'envie de faire plaisir à leur enfant à ce moment-là. И со тоа, нели, помагаат да се опотполни задоволството. Инаку Марди Гра не е единствениот празник, односно настан во училиштето, каде што децата носат некакви костими, односно се маскирани. Тие исто така изработуваат и во рамки на останатите училишни активности некаков тип на маски. Пред известно време правеа дури и облека од стара хартија. Колку често на таков начин се изразуваат креативно? Да, значи, бидејќи тој празник го славиме многу години наназад, понекогаш имаме, како што спомна и педагошкиот директор, сме имале тематско славење, така да едно 6-7 години наназад имавме тематски маски дивите животни, што беше многу интересно, бидејќи секој дете беше скриено зад маска на диво животно. Сме имали исто така и изработување на костими од стара хартија, така да најчесто, нели, во педагогијата еден настан треба да биде поттикнат со креативноста на децата и токму тоа се случува Така, кај да нас. биде директно инволвирани во сето Да, тоа, за да во биде сето тоа. впечатокот и искуството комплетно. Ете така. Дали само децата од училиштето беа вклучени на прославата Марди Гра или пак и децата од градинката има можност да Во партиципираат? сите настани што ги правиме, учествуваат и децата од училиштето и децата од градинката. Особено што се они најмали и мислам дека нивното уживање е најголемо кога има маски и преправање. Да, задоволството и радоста е тога да. се бескрајни. Да. Голем дел од француските празници се поврзани со храната. Еве тука има палачинки. Зошто е тоа така? И колку храна има во такви услови? Plusieurs événements dans la culture française ont un rapport avec la nourriture. Pourquoi c'est comme ça? Est-ce qu'il y a une explication? Une explication, je sais pas, je pense que les Français aiment bien manger. Мислам дека единственото објаснување ќе биде французите сакаат убаво да јадат многу. D'ailleurs, quand on vit à l'étranger et qu'on passe du temps avec des Français, il y a toujours un moment où on parle de nourriture. Значи, кога французи живеат во странство, кога ќе се сретат меѓу себе, мислам дека најголем број од времето кога ќе го поминат зборуваат за храната, што јаделе, како има тука, слично. Па дури во училиштето понекогаш организирате настани на кои што има готвачи
кои што заедно со децата подготвуваат храна, давате насоки. À l'école, vous avez aussi des événements quand vous invitez des cuisiniers et quand vous fêtez la nourriture. Comment est-ce que ça se passe la semaine du Eh bien, il y a une semaine du goût qui est organisée tous les ans et effectivement, Имаме недела на храната која секоја година ја организираме. nous essayons de parler de deux aspects, à la fois le goût, les saveurs, le plaisir de manger. Значи се обидуваме да им го приближиме на децата вкусот, задоволството од храната. Така, сето тоа се учи Сето од тоа се најмалин учи, озен. сето тоа се учи. Тоа е една култура која полека, нели како една топка се тркала и како што растат се добива финален производ. Колку деца има во Француското интернационално училиште во моментов и зошто родителите одбираат всушност нивните деца да ги запишат кај вас во училиштето? Еве јас би И во градинката. И во градинката, Така. да, би одговорила дека имаме едно 90 деца заедно во училиштето и во градинката. Родителите го бираат училиштето преди се поради квалитетот на самата програма, поради францускиот јазик, кој е интересен и атрактивен јазик, поради индивидуалниот пристап во текот на изучување на програмата. Значи, повеќе елементи се врзани. И ставате посебен акцент и на музиката, еве можевме да видиме дека и Лорен учествува во сето тоа свирејќи на гитара. Учениците може да земат и часови по пијано кај вас во училиштето? Секако да, постои таква можност за индивидуални часови по пијано, да. Така, одлично. Ви благодарам што бевте наши денешни гости во Нулен Плюс. Мерси, Бетра. Ви Мерси, посакувам Агу. уште многу прослави. Прославувате ли, одбележувате ли уште некои вакви важни датуми од француската култура во Est-ce qu'il y a Француското encore интернационално d'événements- училиште? Est-ce qu'il y a encore d'événements qui sont comme ça, je dirais, célébrés à l'école française internationale de Skopje, à part donc la semaine du goût, le carnaval? Alors il y a plusieurs événements auxquels on participe. Actuellement on participe à toutes les festivités, enfin à un certain nombre de festivités autour de la francophonie. Значи, моментално учествуваме во повеќе настани кои ја слават франкофонијата. Et puis on participe, on s'intègre à des projets, alors peut-être un peu moins spectaculaires, mais à des projets pédagogiques organisés dans le réseau des écoles internationales françaises. И учествуваме, можеби на не толку спектакуларен начин, но ова е повеќе педагошки, на многу настани кои се поврзани со француските училишта кои се надвор од Франција. Ние сме дел од училиштата од Југоисточна Европа. Така. Се надам дека ќе не поканите и на другите настани кои што се вака убави и волку впечатливи. Секако, секако. Ви благодарам уште еднаш што бевте наши гости. Се гледаме повторно во Нулен Плюс. Мерси. Благодарам. Merci beaucoup. Ова беше се во денешното издание на Нулен Плюс. Се гледаме секој работен ден во рамки на утринската на Тилма. До гледање.